от професионалят чатал, кекет и разве сами глай, юргали удръщи. Добър вечер, почитувани гледачи. Добре дойдохте в новата епизода на Shadow Stories. Оваа вечер с нас го имаме генерал Коран Стойков, командант на специалната единица Лаур. Сега да ве замолам, доколко ви се допаѓа епизодата, да ни пишете коментар што најмногу ви се допаднало, исто така да ни предложите некој нов гостин во нашиот подкаст. Доколку ви се допаѓа епизодата, оставете ни лайк. Добро вечер, генерал. Добро вечер. Откаде да почнеме? Најдобро е да започнеме хронолошки. Така да започнеме нели од вашиот почеток и да се вратиме назад 2000-та година, 2001-та година. Сакам да ве прашам, кога прв пат слушате дека ќе има војна или дека се наговестува нешто, да речеме, на северот? Па првите спекулации беа негде 99-та година. Тогаш работев кај Борис Трајковски, кај председател како обезбедување. И тогаш се слушаше во колуарите дека има нешто, ама беше во како спекулација. Значи, самите служби имале податоци тогаш дека нешто се подготвува? Да, имаше некои наговестување дека може да се подготвува се, ама никој не ги свати сериозно. Дали беше точно дека, тоест има таква спекулација дека српските служби ги имаат известа на македонските дека се спрема нешто на југот од Косово, на границата со Македонија? А имаше наговестување не само од пријателски служби и од амбасади дека еве нешто има, ма дека тоа не е сериозно, дека е под контрола. И во тој контекст дека не е нешто сериозно. А зошто тоа не било сватено некада сериозно, како се кажа? Тоа треба да ги прашате тогашните раководители на служби, на министерства. Зашто кризата 99-та беше близко, само две години пред тоа. Мислам, може да се, оно, детска работа е горе на 50-60-70 километри од вас, да има пукање, да се случува небаре војна, а ви овдека као бе? Па тоа валјда зборува за професионалноста на службите. А и на чинителите во тоа време, колку тоа сериозно го сфаќале, да, капацитетот на професионалност, на државотворност, на... Па да, ама еве ке нас постоим и дека, нели, тогаш на и сојузна и овдека, нели, нашата УДБА, војската на ЈНА, служби што функционирале, дека тогашната југословенска служба, која подосна сите, веројатно, нели, најголем дел од нив завршуваат во македонската служба. Така да важелат за професионална, да речеме. Така да не е голема дискрепанцата 91-99, 8 години. Имам јас една моја теорија, која мислам дека е... Јас мислам дека таа служба, наследникот на југословенската служба, вклучувајќи македонската, нивни испостави кои се уште работеле за ни, дека они ја направи кризата 2001 година. За да се развлече фокусот од Срби? Да се развлече фокусот од Срби и да не добија Косово признавање. Јас сум убеден дека сите овие што беа почетоците на УЧК-а се службеници на Српската служба. Работеле за Српската служба. Добро, од денешна перспектива ова? Денешна перспектива. После толку време, собирајќи ги сите информации, така, добивајќи и некои други, така, не сакам да открија некои работи, але со некои разговори, мислам дека сето тоа е организирано служба српска. Толку многу ли имаше тука лојални што беа на тоа? И ден денески има лојални што се нивни. Ние, пази, ние сме под српска окупација влезени 2016-17 година, а 917 година, ако не се важам, и од тогаш овде се градат тие служби. Тоа се години, години, години кои се градат. Тук имаш генерации кои просперирали, успевале, правиле кариери, богатства на работа на тие служби. Мисли, како дека ќе им бидат војални ден денес. Оде највисоките носители на функции, бизнес елити, се нивни наследници.
Добро, така ако се движиме, тоа би значило дека во првот на КЗК, тогашно, нели, КЗК и она што се, треба да има агенти што се и на тогашна Југославија, односно... Тоа ми е поетата, дека врвот во сневачите тие работели за нивните служби и се употребени за тие интереси. И ден денес, кога ти имаш во врвот во некои политички партии од Албанскиот блок и в Македонскиот секако, кои се биле високи функционери во таа служба. Би сакал да не сум во право, ама јас мислам така. Да. Од вече денешна перспектива се вие сметате дека не било војна за човекови права, туку војна повеќе за... Немало потреба да има војна за човекови права, затоа што ни ги има сите права. Дури и во парламентот тогаш покојниот Џафери договара со Георгиевски, ако не се лажам, и за факултети, и за де факто беше двојазичност и тоа не беше вака медиумски експонирано, али беше и сите можни права, кој бил угнетован или малтретиран или не. Добро, според вас, колка процент тие години, 99-2000-та, има нели, припадници во полицијата, да речеме, од албанскиот етникум? Од прилика, нели, на ниво на држава? Немам такво податок, ама... Може да кажем дека имало значителен број? Значителен број имало тама работа. И на позиции се... Така, да се навратиме. 2000-та се случило тоа што се случило, нели има убиство на полиција во Арачино. Така да, свака што имам правено некој неформален муавец со некој што биле во тој период поупатен и вика дека тоа изгледало многу он налик на провокација тогаш уште самата 2000-та година да се испровоцира некаков конфликт. Па мислам дека тоа тогаш нашиве служби го сфатија како криминален чин. Некако терористички и некако закана по државата. Од денешен аспект мислам дека тестирале како ние би интервенирале, како службите би интервенирале, како штик проба некоја. Да, ама криминален чин не е на човекот да му го земеш пиштолот и со неговиот пиштол да го убиеш. Веројатно мафијашките пресметки се онака вулгарни со масакри, не е... Па, кај нас не е така. Кај нас и ден денес имаш ти убиства, имаш мафијашки пресметки во кои е вклучена и полиција и све. Па нема нели борба за човек, право, нели чисто криминално се разбира нели од денешен аспект и се сваќа така, тоа беше. Другаче беше. Така. А кога според вас се да речеме или кога МБР почнува на интензивно да се спрема? Која се информациите дека веќе МБР беше апсолутно неспремна кога почна пример Тетово скока, але апсолутно неспремна. Прво екипите таму имаше ден таму мислам на протест некој. Да. И тие што беа пратени од Тигар, беа пратени за ЈРМ. Воопшто немаше сознание дека ќе има некакво пукање или било што. И МБР апсолутно не беше спремна, немаше подготовка за нешто, за некој таков конфликт. МБР беше апсолутно изненаден од сето тоа. Така, како да се изразам, нели да не видам безобразен. А во Тетово сега кружите сега, уште одамна кружат информација дека како што кажавте, на плаштадот во Тетово имаше протести, од калето имаше погодници. Е сега кружи информација дека некој случајно што поминувал со пешачел Тетово кале, дека случајно ги видел како копаат ровови сместени таму и ги пријавил во полиција. И дека тоа е првата информација, подоцна се реагирале. Немал така информација за тоа време, Тетово кој беше работев кај премиерот, кај Георгиевски, мислам дека бев. Ама немав на тоа ниво да можам да имам таква информација дека имало таква пријава и било што. Да, тоа е... Така се зборувате, така кружи многу. Секако е грешка на службите, ти не можеш да ти копаат ровови, све а ти да немаш никаква информација. Или па некој свесно ги криел информациите. Апропо муабетот за овие застареневе служби кои тоа им одговарало да се случи. Така. Добро, еве го спомна Тетово. Нели се да речеме консолидира државниот врв, се подготвува акција нели да се реагира и
што се случува кај порој? Има некој вака исто муабети кој ги имам слушнал додека прво се таман да се влезе или се влегува во дедовски порој и после одеднаш полицијата се повлекува. Што се случува тут? Имаше не само во порој, во повеќе места беше, кеше имаше полициски одделение и се. А некои од старешините самоволно ги оставија полицајците и избегаа. Тоа се криеше до себе. Јас јавно кажувам дека дел од старешините избегаа и оставаа полицајците сами. Торо, обуката и капацитетот во тој момент на македонската полиција и вооружувањето не беше на ниво за да може да држат некои позиции. Не беа спремни, немаше таква организација. Некои работи се уште не се закажување. Би било срамота за некои се уште живи бивши функционери за да се обвинуваат за некои работи. Срамота тајна сите нас, како полицајци, како припадници на безбедносните сили, кои не успеавме да преземеме мерки за да се спречи сето тоа. Океј, okay, армијата, еве нели има во тој меѓу простор, има што командува со силите Јован Андрес. Вака се треба да знаете дека армијата по устав не може да интервенира во Да, јасно, јасно. Македонија. Во ход се праеше за армијата може да интервенира само на 100 метри од граничен појас, па се направи тоа на 10 километри за да може во пограничните места кај секаде беше по граница. Добро, тука и политичката констелација дека нели не ако треба да интервенира армијата, треба некој да нападне од надвор. Од надвор тоа би значило Косово. Косово тоа беше протекторат. Така да замрсана е се пречи. Апсолутно точно. Но еве имаше обиди. Армијата прво ни даде како нас на полицијата технички средства, оклопни возила, камиони. Дел од армијата ги помага во обука. Дел од армијата која беше најтешко се облекува полициски униформи, беа припадници на полицијата. Али беше замрсена работа, не беше прогласена воена состојба за да може армијата да биде целосно вклучена. Дури не беше ни воена состојба во почетокот прогласен. Него како безбедносен ризик се третираш и така реагирахме. Так. Интересно. Добро, подоцна ме интересира самата координација внатре. За лавовите сакам да ве прашам. Или како се формираат, како доаѓа да се направи единицата, или вашата улога тука? Така се, значи треба да знаат сите дека во тој период најголема полициска така поопремена единица е посебната единица на полицијата. Посебната единица на полицијата е составена од припадници на редовната полиција, од сите полициски сталици, тие имаат некоја поголема обука, посе екипирани, старишински организирани, хиерархиски и функционира во тој период за нарушување на јавен ред, мир или на поголеми облици на прекрашување на закон, најмногу се активираше посебната единица на полицијата. Кој ръководеше со неа? Само момент да објаснам. Специјалната единица во тој момент беше единица за специјални задачи Тигар, СЗ Тигар. Но бројката на Тигар, како и секаде во свет, се движеше негде од 40 до 60 луѓе. Тоа е тие тимови кои се доволни за посериозен или апсење на криминалци, затоа што работата на полицијата не е да води војна, него да го чува јавниот ред и мир и безбедносната во државата, да апси криминалци. Јас. Кога се развија поголеми борбени действија, се доби наредба да се активира резервниот состав, да се повика, за да може да се покријат дупките кои што се создава во полициските станици прво, бидејќи редовниот полициски состав беше повикан во Скопје и во кризните подрачја Команово, Тето, во тој дел. А бидејќи и они не може да се справат, се дојде до констатација дека треба се формира една единица која би била способна да одговори
битна за предизвиците кои во тој момент беа зададени. И тоа го констатира Министерството, беше дадено на образложено пред Советот за безбедност и Советот за безбедност одлучи дека треба се формира таква единица во скопот на посебните единици на полицијата и да бидат вклучени во таа единица од сите бранши, и од ЕСО за Тигар, и од посебната единица на полицијата, и од редевниот состав, и од резервниот состав на полицијата. Наредбата за формирање е на 1 април 2001 година. Тогаш е дадена наредбата за формирање на единица за брзи интервенции. За прв командант на таа единица сум назначен јас, со наредба подпишан од директорот на полицијата во тоа време Горан Митевски и се назначувам за командант на единица за брзи интервенции. На тој период, значи, единицата се формира од инструктори и старешински кадар од редовниот состав на полицијата. Инструктори се взимаат и од армијата и се пополнува со редовните членови, редовните припадници на полицијата, но и се распишува оглас за правење на батальон за брза интервенција во Идризово од редовите на полицијата, но и од надворешни чинители. Сето тоа во меѓувреме се водат интензивни борби секаде низ кризниот регион. Единицата за брза интервенција го добива тојното име Лавови. Негде на 23 август ние добиваме наредба да се построи делот што не е на терен, него што е на обука во Идризово. Доаѓа тогашниот министер за внатрешни работи Любе Бошковски со една делегација за која има снимка, нели? И не информира дека од денеска сме единица за брза интервенција Лаови, вади покажува амблеми како тоа сето ќе изгледа и од тогаш почнуваат сите наши проблеми како единица. Предходно како единица важевме за не обучува странски инструктори, не обучува заедно со армијата, со сите. Па од тогаш, кога добивме додаток Лаови, или беа ЕСО за Тигар, и ние добивме ЕБ Лаови. Единица за брза интервенција Лаови. И тогаш веќе почна тоа фанфарите дека сме паравојска, дека сме партиска полиција, дека сме партиска единица. И од тогаш почна сите напади према единицата. Беше му од црвета максимално. Од кој земји беа странските обучувачи? Од нова земја. Добро ти. Знаете же. Таби јас. И единицата како вид на операции спроведува? Значи, тоа е онака, како да кажам, она брововска војна, односно напредување и освојување на делови или има некои посебни задачи? Единицата делуваше баш како специјална единица за брзи интервенција сега да каде што треба. Единицата беше составена од 4 батальони, батальон за брза интервенција, батальон за поддршка, оклопен батальон и батальон за логистика. Во еден момент единицата заедно со редовниот состав, кој беше вклучен, значи со редовниот полициски состав и со редовниот состав, броеше околу 12.000 луѓе. А самата единица како единица со решенија како полицајци редовни, броеше некој 1700 броја. Целиот старешински кадар во единицата беа редовни полицајци, старешини од Министерството за внатрешни работи. Поголемиот дел беа од посебната единица на полицијата и од Тигар. Дел имаше од армијата, од рисовите и од волци. А инструкторите, најголемиот дел, 80% беа од Тигар, 20% беа од МВР и од армијата. Вистина ли е подоцна, барем имам така некој му бе слушната, дека Тигрите сакаа да дадат отказ, односно да дезертираат и да се приклучат на Лавовите? Не, тоа не е точно. Делот тие што се побуниа од Тигар беа кај нас земени како инструктори. Имаше едно несогласување со тогашниот министер Любе Бошковски околу смената на нивниот командант, али сите тие таму што напуштија дојдоа кај нас како инструктори, како старешини. Сакаа од војската да напуштат, да дојдат кај нас, ама во тој период се направи состанок на највисокиот државен врв, им ги зголемија овластувањата и платите на и на волците и на другите професионални војници, се израмнија со
МВР и тоа не се случи. За да не се разбере погрешно. А дали лавовите учествуваа во чистењето на калето, т.е. во освојувањето на калето заедно со волци? Не. Не? Не. Не, не учествува. До кога постојат нели лавовите во таква форма, нели 2001, 2002, 2002 после се случува расформирањето? Единството не е расформирано, е веристо само и го сменја имен. А јас добив решение за дека ме разрешуват од командант на единиста на 6 јануар 2003 година. Добив решение од командант на единиста за брз интервенција лавови за шофер на противпожарно возило во Радовиќ. На моје место со решение дојде генералот за Зоран Георги... Не. Гора Георгиевски. Золја. Него го назначи за командант. Тогаш го сменја името во специјална единица за брзо распоредување, СЕБАР. После тоа уште еднаш го смени единицата, во единица за брзо распоредување, ЕБАР, и до ден денеска е со тоа име единицата. Иначе тоа е таа единица. Нема, не е расформирана. Намалена е бројката, намален е и капацитетот на оклопниот батальон, што беше сега веќе не се батальони, се чети, мислам, али 70% е таа единица во моментов. И со старешински кадар, и со припадници поранешни. Сега да ја прашам за Мујо. За неговиот период тогаш, за 2001 и после подоста, нели, додека е жив, околу него се кружа гласени дека бил поврзан со белградското подземје, дека подоцна, која завршила војната, се бавел со некој, да речеме, нелегални работи. Има ли вистина во тоа? И за мене кружа такви работи. Не, абсолютно. Нема никаква вистина. Мујо беше еден прекрасен човек, мој пријател. Неговата чета, комоновската чета, беше една од најдисциплинираните чети што беа во под моја команда. Страшен војник, страшен полицаец, додека беше, тој не сакаше да остане во полицијата, иако им беше нудено. А тоа што приказки секак имаше околу него, тоа и ден денеска тоа не може да го демонтираш или да го потврдиш. Сам јас за него имам највисоко можно мислење. Значи, немам никакви информации дека он бил со белградско подземје или со било кој. Да, Кристијан Голубович е некој настапи, кога дадеш у Македонија, тука имаше некој... Тоа е шоу, тоа нема врска со реалността. Значи, јас се зборам за сериозна тема, за такви луѓе, како овие што прават шоу, тие работи, тоа е несериозно. Не би сакал да коментирам такви... Да, спекулација. Бидејќи сте работеле кај председателот Трајковски, така? Да. И он читаме во книгата на Конде Петровски, што има напишано, дека председателот Трајковски до буквално до вечерта, да речам до полноќ, нема дадена наредба за акцијата за Блез во Тетово. Нали е тоа точно? Да, кога на тоа? Малце, тоест, ја нема подпишана наредбата за акцијата што генералот Панде ја сака да ја спроведе за Тетово. Немам таква информација затоа што јас бев во полицијата, а Трајковски во тој период беше председател и беше врховен командант на армијата. Ние немаме никаква допрена. Мислам дека има вистина во тоа, во едно интервју Стојан Андов го кажува тоа, ако не се лажам, каде што онака има некоја расправа и каде што Андов викал дека ако не ја подпише, дека Андов ќе искочи јавно и дека ќе го обвини. Имало нешто дука? Не знам, ние во полицијата немавме допирна точка со Трајковски. Ние наредбите ги пријавме од генералот Христо Галевски во тој период и од министер Дрюга Гошковски, директорот Горан Митевски. Добро, можеш ли војната да трае пократка? Имаш ли шанса да се реши тоа побрзе? Војната беше решена. Ние толку брзо во ход и се обучивме, и се опремивме, и ги заземавме стратешките позиции. А ние на терен ја контролиравме ситуацијата и можевме уште повеќе. Тоа што беа притиснати политичарите се договарат и да преговарат, таму и да се договарат тоа што не треба. Тоа не е наша вина. Зашто знаете како? Сега може е тоа нормално, но Тетово 2001 изгуби многу голем дел од населението. Јас се сеќавам како дете,
дека на почеток на војната, на како почнаа тие војни действија, дека дојдовме до Скопје. Бевме у Стив Наумов, знам дека како бегалци, буквално и тоа беше. За мене не толку травма, зашто има колку 5 години, тогаш не беше толку лаха. 4-5 години, но се сеќавам на поголем дел од тоа. Затоа ме прашав дали можеше да трае тоа пократко, зашто многу од тетово што се иселија, никогаш не се врати назад во тетово. Јас пак кажам дека демдива тема за почетокот на воените действија, а Мовра беше абсолютно несправен. Изненада е, нека кажа. И немаше капацитет да се справи со таков, затоа што сето после тоа што се формираше и единиста за брзи интервенции, лавови и активирањето на земјен состав, ние изгубивме неколку месеци во обука и во вооружување и опремување на сите тие. После настапивме и ги држевме контролните точки и се што треба. Но на почетокот немаше МВР капацитет сето тоа да го спречи. Не беше спремно за таква работа. Сепак, тие се операции, кои се броиве во воени операции од поголем капацитет. Ние со армијата немавме добра своја работка на почетокот. Зошто е тоа така? Па, армијата треба да ја разберете како еден друг концепт. Они нема допирна точка со полиција или со приказна сама за себе. Ние со работка со армијата имавме налична основа. Еве, например, јас можам да кажам дека со волците имавме прекрасна своја работка, ама налична основа со луѓето таму, со командниот кадар и со припадниците нивни. На нас кога да ни требаше нешто, и ако одевме поредовен пат да бараме преку Министерството, да беше да добиеме најмалце 3-4 месеци. А вака ќе се јавам јас на командантот на Блажо, ми треба тоа и тоа и тоа. Тој ми остава кај у павилионите кај Тигар, одам јас се зимам, или на него ако му треба нешто, јас оставам таму, он се зима и никој не разбираше што правиме и како правиме, али си помагавме. Блажо ми требаат инструктори за минобацачи. Блажо ќе прати четворица, јас ги облекувам во полициска униформа, работат кај мене. Обучуваат мои припадници како да ракуваат со орудје минобацачи. Да, дали имаше српски доброволци во кај мене немаше. Немаше. Општо дали имаше во Македонија тоа? Имаше една група, во Леуново кои ги мешаат со лавовите, кои нема допирна точка со лавовите. Мислам дека беа двајца или тројца. Еве фаќа русин или украинец имаше некој или двајца беа така нешто. И од тоа се правеше некоја фама. Овој ќе се слика и се објавува како застрашување нешто колку што има некој било каква позадина или учинковитост во тој период. Енас немал. Имаше ли некој, спомнав се за сликања, имаше ли некој, да речеме, личности кои се денеска во политика, а биле во лавовит? Имаше и во лавовит, имаше и во високите полициски функционери во тој период, шефови на обезбедување и такви. Доаѓа се слика на терен и после тоа се прекажува како бранители, херои и ретрики. Може ми не ги кажеме кои се? Јас не би се поди кажа. Во тој период беше битна пораката што ја пратија. Дека ви ние сме со вас. На нас тоа не беше многу битно. До охрабрувач. Да се навратиме за Рачиново. Одредени политички фигури во нивните, да речеме, гостување, кои што подосна говореле за 2001 и кога се разговарало за Рачиново, имаше многу верзии. Искрено, онака, од тие верзии, веројатно, најголем дел од луѓето си создале некоја своја верзија околу тоа што се случувало. Може да ни кажете што вистина се случувало? И како подпрашање на тоа ми е, дали имате влезено вие во Рачиново, во смисла да можете да го освоите, или имате доодреден дел каде што порано подоцна ви стиснали сте моле да се повлечете? Рачиново беше искористено како политичка подлога за седнување на преговори на македонската страна со терористи. Рачиново неколку пати се влегуваше и се излегуваше, не повлекува, тоа беа политички одлуки. Јас можам да кажам за мене, имаше една акција, стигнавме до скоро до средината таа на селото. Тие што требаше од лева и од десна страна
добили наредба да се повличат, јас немав комуникација во тој период. Мислам во тој момент, кога кажав дека зашто ме оставија со мојата единица, па се вратија две оплопни возила од Тигар, за да можеме да се повлечеме и ние, да ни видат заштита. А Рачиново беше смислено, пак ви кажемо, за да ја седнат, да покажа дека македонската страна не е способна да води, да заземе територија и зака мора да седне на преговарачка маса. Тука најголем удел има одредени високи носители на највисоки државни функции кои сето тоа го возможија да се направи. За да се покаже дека армијата и полицијата се неспособни да бе и мора да се преговара да се дојде до... Добро, која е логиката на тоа? Зошто? Па, логиката. Ако кажам сега, логиката која е, би обвинил највисоки носители на државни функции за велепредовство. А некои од тие се направени херои. Омилени ли са те? Па, омилени. За некои се омилени, за некои не се. Пошто има, барем така јас имам разговарано со некои луѓе кои што биле тогаш при влезот во Рачиново и имаат кажано дека претходно Рачиново преднели влезот на припадниците на КЗК или на ОНА, кои што биле во Куманово, Рачиново било обезбедено. И во одредени операции тие онака биле веќе под обрач. И подосно се дава наредба полицијата или војската која го чува тој кордон на Рачиново да се повлече и тие така доаѓаат во Рачиново. Вистина ли е тоа? А се дунда спосте вистина. Исто и за повликувањето на овие од Рачиново што беа. Не замина со автобуси и со како што е митот дека ги евакуирале. Тоа кој? Пеш беа пуштени да помине. Од другата страна? Да. Со инструктори? Немаш инструктори. Тоа не е точно. Има платеници. Како што има и секој. Да, на крајот. Да. Тоа е добро, тоа е сосема различ. А во тоа време, секакви приказки се кажува со контейнери дека е носено оружје, дека тоа не е точно. Тоа не е точно. Да, имаше на приказка дека дури Црвениот крст имено само, а место помош, оружје. Не е тој. Тоа се приказки. Добро, вистина ли... Јас ви кажам, например, мојот единиц има страшна соработка со евелисиција, делот не сите, делот тие што беа некои држави, страшно многу ни помага од лисиција, од КФОР, ако не беа КФОР, него како ги килибарните лисици, не, што беа за... тука за ни дава информации, ни дава поддршка. Која служба највеќе се работува со тоа? Која служба највеќе ви даваш информации? Нашата. Освен вас? Нашата. И некој пријателски, да. Исто на дозрежните. Така. Дали некоја сега албанска политичка партија, дали беше постои или не постои, тоа нема да навлегувам. Дали имаше контакт со тогашните терористи? Тоа со нивниот водач, Али Ахмет. Можам да кажам за тоа време за Џафери, што беше? Конкретно на него мислам, да. Да, за Џафери, он беше абсолютно ова што го прават. Он беше свесен политичар. И он беше абсолютно против тоа што го прави тој дел. И он знаеше дека тоа не е чисто албанско. Затоа што тој во тој период контролираше стварно голем број од албанското население. И имаше информација дека тоа е позади сето тоа стои некоја служба, ама која не е баш како што се пласираше во Македонија дека се прозападна служба. Не би ви кажам, конкретно, јас мислам дека 99% позади тоа стои Српска служба во тоа време. А и Џафери тоа мислам дека го знаеш. А дали полицијата или дали службите
ја знае локацијата на Али Ахмети тогаш. Али Ахмети остана жив благодарејќи на еден многу, многу, многу висок старешина. Тој беше лоциран, дефесивна група, точно требаше да биде бомбардиран. Бомбите беа изфрлени километар и пол пред. Таму кај што беше тој, беше предупреден, па ние моравме се враќаме преку планини 40 км пеш, затоа што не бевме предадени дека сме го лоцирали. Да... Значи, вистина се тоа, дека се знаело... Кај? Тоа е пред преговорите или после преговорите? Пред. Да, пошто после преговорите технички малце би било комплицирано, заради тоа што... Ако веќе селите... Хим им се даде, пази се, гони од терористи, која Джарчовец вам кажа дека се терористи, дека треба се уништат, стана борци за човеко и права, стана политички чинител. Не им се даде легитимитет да седнат на преговарачка маса да попишат околски рамковен договор, ама беа кооперативни со странските служби, со странските дипломати, и они станаа политички фактор. После сето тоа. Го искористија тој празен простор, се прогласија дека се бранители на албанскиот народ и ден денеска ви се во парламент, во власта. Е сега, дали се ти истите тие што? Да. Тие што загина и од македонски и од албанска страна. Тие што се бореа, најголемиот дел се непризнаени, маргинализирани, шиканирани. Али... нивната политичка, командантски политичка елита сега, сето тоа добро гуновчи и со политичка кариера, и со бизнес, и со се. Од македонска страна е комплетно разочарувачки. Ниту еден носител на повисока функција во тој период не доби после 2002 година барем едно благодарам да се каже. Не па функција да доби или било што е лично прогонуван, апсен, обвинуван од најголемите бандити, обвинуван бев дека јас сум криминалец, сум најголемите криминалци за се заташкаат некои работи. Ниеден друг од генералите нема на функција од 2001. 23 веќе почина, али бе ние командантот на Тигар, ние командантот на ПЕП, ние командантот на полицијата во тоа време што беше генералите. Ниједен не доби некоја значителна функција, маргинализирани максимум. Добре, ве сега, освен Стојанче Ангелов, дали некој друг што учествувал тогаш, да речеме, што бил на одредена повисока положба, дали претходно некој добил стварно некаква, ајде да речем, јавна функција или се бавил со политика или... Никој, еве ви кажам, како што се смени власта 2002 година, така сите што беа на позиција, сите ги разрешија и ги понижија. За мене кот мој беше инспектор ставен во Чаир. Помошникот, командантот на првиот батальон исто помошник во Чаир. Командантот на Тигар беше исто инспектор негде шутнат по Драчево, по Кисела вода. Стојанче беше шутнат исто за, што го вика тоа, за рад капни инспектор. Сите, буквално сите што беа на позиција, беа разрешен. Доедо. Што дојдеме ситуација 4-5 години, тие со кои, ајде условно кажано, сте се пукале, сега ви се надредени. А мене не ми се надредени, а им се надредени на тие што се уште во МВР. Тие не се проблемот. Проблемот се овие големите, високите функционери што се. Кај ги носат највисоките државни функции. Тоа не нас не повредува. Најголемите, како да се изразам, причинители на конфликтот и виновници за жртви и за ред други работи се сегашни носители на највисоки функции. И што е најжално од сте, што мене најмногу лично ме повредува, во полицијата и во политичкиот живот, тие се повеќе сакаат да се со нив, пријатели, соработници, коалициони партнери се, а ние сме им како... Нас не гледат како криминалци, злосторници, не сакат со нас да бидат видени. Ние сме лошите, тие се добрите. Исто и во полицијата. Во полицијата табу тема е да каже некој дека бил, например, во Лавовите. А овие што се одучека, тоа е предлаз во кариерата да си.
колку... Добро, имаше ли некој меѓу вас политички амбиции за подоцна, па да е тоа сега табу тема? Никој од нас, јас никој пак не сум изразил политички амбиции, не сум се мешал во политика. И сум и во полоди. А мене, например, не се гледал како политичар. Тоа е политичар редно прави друго, кажува, трето работи. Да. Сепак сме растени во... Под... За мене е интересно еднаш уседен муавет со седен пријател, нели ше етнички албанец, да ми кажува дека тогаш имало отпор кај албанското население кое тука што било локално, у однос на тоа дека доаѓале нели овие што биле од она и сакале да мобилизираат и тука население. И овие пружале отпор, како не сакале да ги пуштат нивните синови да одат, па се плаќало и како мито, за да не им ги соберат. Има ли вистина на тоа? Па има вистина, ден денеска се меѓу себе они се обвинуваат дека парите што ги собирале во тој период за учека некој ги злопотребува. Ги барат кај се тие пари. Пак ви кажа он, жртви имаш и недати на другата страна. Многу поголеми на другата страна, колку кај нас, но нашите се апсолутно организирани, другите се направени херои. Споменици имаш секаде. Од другите, окей, ама од нашите, кај се. Една се странното да кажеш дека си бил во одбраната. Ако си бил, е, лично за мене зборам, јас бев направен после конфликтот како најголем криминалец. Апсен по притвори, обвинуван за милиарда работи. Добро, ке вас... Дискомплексирани, старешени, во МВР, поранешни и искомплексирани политичари. Кај вас почнува со раштански лозе, прво за тоа ве преведуваат? Не, прво ме преведуваат за набавка на муниција. Замисли, мене ме апсат за лаж за набавка на муниција, кој неам допирна точка со набавки во МВР. И 32 дена сум во притвор во Шутка, после ме пуштаат. После тоа, 2004-та, за да се заташка изборот на Црвенковски за како и да беше, сам бајлето не апсат нас за раштански возија. Што се служи таму, мислам, монада целата приказка и за тоа има многу поделени мислења. Што беше раштански возија? Раштански возија беше акција на задобивање на уфрлена терористичка група за извршување на терористички цели во Скопје. За среќа не бевме сами во таа акција, имаше пријателска служба која водеше, раководеше акцијата и тоа не спаси од прогонот понатамошен, да бихме слободителни и све. Значи немало воопшто прекумерна употреба на сила или други? Прекумерна, еве, ќе ви кажем една анекдота. Значи, нас не обучуваат како се постапува се терорист. Значи, кога терорист се прави заседа, се пука, се претресува и се уверува за да не може така, има некој скриен уверува, знаеш, уверување, така. Уште два пати се пука во нервни завршетоци за да не може да мрда, да замисли. На судењето за раштански воз имаше вештак од МВР кој објаснуваше дека заседа за терористи се прави со светлосни и звучни сигнали и 300 метра пред заседата со светлосни сигнали и обележено се насочува према заседата и да дојдат и тука треба добро вечер, ние сме за камера. Да. Може да пука. Тако вештачење имаше експерт од МВР за раштански лози. Добро, а се имате нешто со уште ова, не знам, вие сте млади, не знам дали ви текнува. После раштански лози, не знам дали знаете во Карач амбасадата наша каде на воздух со двајца врзани над. Како освета за нивните борци. И па проверете, имате записи. Македонската амбасада во Караче крена во воздух. И 20 натри жртвени. Членови на амбасадата? Или? Вработени во амбасадата. Не македонци, него од локалците вработени. Проверете си ба тоа. Како одмазда за нивната група која е тука ликвидирана. Добро, а секоја заседа што беше Карпанок, беше Вејце, непроштено, мотел од Бриони. Дали има вмешаност од наши структури? Дали има предост? Дали имате такви информации? Шпокулација има многу. Шпокулација има многу. Не верувам дека има такова што. Не верувам. Повеќе би дал на непрофесионалност.
Evo, na primjer, Brioni se čuvari. To ne, Atine se profesionalci čuvari. Во транспортот на армијата ние не можеме да кажуваме како армијата да реши транспорт. Тоа е карпана. Вајда е и Лјубанци е тоа е нивото на обученост. Тоа треба да барате одговори во армијата. Јас за нив не можам да зборам. За непроштено сметам дека е човечка грешка. Тогаш беше загинатите со мојата единица. Еве на пример јас не знаев дека мојата единица активирала за непроштено. Кој ми се јавија дека имаме загинати, јас не знаев кај имаме загинати. Не знаев дека имаме загинати и дека имам активирана единица. Ама тоа е друга тема. Имам една службена белешка од еден покоен командант во тоа време на првиот батальон. И таму обвинувањата се многу страшни, ама тоа е тоа. За чија нас? За повисока политичка функција? Кој како ги ангажирал, како добивале наредби, како не требало кој да знае, како тоа тие се тие политички надмудрувања во тој период. Добили информација дека кај има делот за копаните, имале крт, имале. Ја прават акцијата без никој да знае. И затоа се случува загинувањето, за непрофесионално постапување. Пази они кога настапуваат, не го обезбедуваат бункерот кој претходно го открива. Дури не го ни требаат ни оружјето кој е најдено во бункерот. И на враќање после со истото оружје од истиот бункер се пука. Аматеризам. Е сега, кој ги одбрал тие да бидат таму и да раководат, треба да се запрашава. Ја знам кој одговорил, ама е... Уште е рано? Па не е рано, ама ќе дојдем. Ќе мора да ги кажеме кој се што се, ами да бидат херои. Добро, ама кога тоа? Мислам, еве, постојат овакви работи, постојат многу. Муабетот е зошто онака уште чекаме де, такви работи да дојде време за некои работи, не постапуваме. Кој треба ноа да речем, кој, да кој треба да иницијално да почне? Кој да постапи? Еве, јас пак ви кажам, ние сме лошите, од другата страна се добрите. И сите овие што се добрите, не санујат терористичкиот дел шо јас албанците мене не ми сметаат. Јас имам пријатели страшно добри со нив. Зборам за овие терористи кои се под озна, под удба, под тоа милие. Кои сега глумат големи патриоти албански. Ама зборам и за нашите кои се под милието на удба и на овие кои цел живот кариерата е градат затоа што ги бутка служба. И он ден денеска се добри, ние сме лошите. Кој е велејас да обвинам некој дека е крив за сето тоа? Кој ќе го процесуира сето тоа? Кој суд, кој обвинителство? Кога е све под контролано на тие служби? Значи, годините се пройдени доволно, ама политичката ситуација не е погодена. Нема политичка ситуација, без разлика која е политичка партија на власт. Стршта проблемот во Македонија е институциите се компримитирани. Довербата во институциите на минимално ниво. Суд, обвинителство, тоа секој пат се користи за потребите на политичката елита или за бизнес елитата во државата. Да, ама како... А ние сме жртва на таа политичко-бизнес елита со малтретирањето за... Како успеа тоа да пройде кај овака, условно кажано, обичните граѓани? Заради тоа што е... И предходно сме разговарале, до, нели, ако ги тргнеме настан на оние што биле фашистиски движења, Баликом Бетра, тоа што се случувало Втора светска. Предходно, историски, нема податоци дека македонскиот народ и албанскиот народ имале некакви судири во рамки, да речеме, на Отоманската империја. Тие не војувале меѓу себе. Океј, имало некои мали изолирани случаи, ама тоа не било онака, да речеме, тие два народи да се мрзат. Баш напротив, јас мислам дека претходно историски ако гледаме, може да и пример како два народи онака коекзистирале заедно на одреден географски простор. Абе не е само со македонскиот и албанскиот народ, со било кој друг народ, не е ти да се мрзиш со некој. Се, ова политика, значи мрзењето е периодична потреба за некоја политичка елита да оствари одредена цел. Значи јас можам вас 20 да ве скарам, на тебе ќе ти кажам еден муабет, на него ќе му кажам друг муабет, овој вака рече за тебе. Тоа е тоа, најпросто кажано, нели? Малце по-софистицирани со народи. Која потребата се мрзиме ние со србите, со бугарите, со грците, со албанците, со било кој?
Нели 21 век сме сега. Кое е потребата на бугарите те негираат? Кое е потребата на грците да не негираат? Кое е потребата ние да ги негираме? Да, тоа се... Се е стварно договор, ама ова е потреба одредена политичка за да се потегнат одредени геостратешки цели, за да нема... За да се... Сето тоа е бизнес на крајите. Сето тоа е пари. А раздели по влади? Па тоа е што ми ке вели. Да. Оно што однака... Како да го кажам ова? Мислам, оно што еве подоцна се случи. Не се влезе во однака целосен процес на помирување. Ден денес тие, ам малце ке зачкрепи нешто политички, онма се активираат тие теми. И за мене е тоа подозрително. Тоа е резултат на службите кои тоа умешно го контролираат и го употребуваат. Исто и на политичките елити. Која ќе биде, например, еве на дуи политичката моќ, ако нема да се закалува со војна, со чизми, со... или па на било која друга албанска политичка партија, ама исто зборам и за македонска политичка партија. Вака ќе биде, онака ќе биде. Се силат. И тоа е манипулирање со гласачко тело за одредени политички бенефити, гласови. Кај нас, народот, што видел од било која политичка партија бенефит? Сите го лажат, 30 години го лажат, што добил? Влегување во ова, влегување во она, подобар живот. Ние, наместо, бевме пред сите, и пред Словенци, и пред Харвати, и пред... Последниот станакме во регионот. Стапкаме во место. Не стапкаме во место, одиме назад, у Риквер со ден. Кое, еве, погледни как им се рейтинзите на политичарите. Ако ги земеш, колку ја веруват, по 2-3 000 луѓи одржават, на едите или на другите. Кога прават, не ли тоа анкети за популярност? Е на милиорно број. А гледај колку е на неопределени, на тие шо не гласа. Јас уште не гледам на некој што би му верувал, знаеш? Еве да му кажам, ќе те поддржам, ти верувам, ти си стварно човек на место, имаш мојата поддршка, нема така, се е политиканство. На грбот на народот. Гледај млади ве се иселија, не оти некој нема леп да јаде, него преку глава му од оваа ситуација што е овде. Немој да мислите дека нешто подобро во... Ама има ред. Многу е поголема маката во Италија или во Германија да работиш и да живеш и да ствараш, ама таму има ред. И знае, има сигурност. Знае дека ќе земе плата, знае дека ако направи нешто ќе биде казнат, знае дека ако нешто побара ќе добие. Има тоа систем. Проблема што ние го немаме тој систем. А ние системот нашиот, ние функционираме на систем на администрација. Секоја политичка партија пика секоја година кој ќе добие на избори администрација и живе од тие што сака да влезат во администрација. Да. Ние, нашата максимална бројка на издржливост како држава за администрација ни е негде околу 40 000 административци. Колку имаме? 220 000. 200 000 јава администрација. Имаше една таква анекдота да се среднуваат македонец и јапонец. И сега разговараат, двајцата вработени во администрација, разговараат и македонецот го праша јапонецот, колку се вие вработени во вашиот сектор? И тој вика 6 души. И го праша јапонецот македонецот, а вие колку сте? 7. И сега си мисли јапонецот, што работи тој еден? А македонецот па си мисли, како да му кажам дека сме 240? Тоа е проблемот со администрацијата. Пренатрупана сте што е. Не само пренатрупана, ама родбинската и политичката поврзаност. Кога едната политичка елита на власт, другата политичка елита во администрацијата прави обструкции, ги саботира на овие. Кога ќе се сменат, исто тоа го прават овие што биле на власт, па на овие ги саботираат. Тоа, пак ти кажам, една држава се цени прво по образование и по здравство. Значи, најбитните елементи во една држава е образована и здрава држава, за да може да ствара кадар, за да може да произведува, да ствара, а и здрава држава. Кај нас здравство е уништено, кај нас образованието ни е катастрофално. Не се случи неколку несреќи, никој не е санкционира. Ти имаш шевет, корумпирано судство, обвинителство и полиција.
Врзано е. Не можем ја са тебе, тоа обсам, ако утре ми зависи од тебе гласањето, дали ќе добијам, ќе бидам влас или нема да бидам влас. Морам твојот спозор или сват или браточе да го заштитам, да завижам на едно око и да направам тоа што го направам. Ти ти гинат 14 луѓе во болницата, ти, ти горат и крив е кабелот. И осудените што ги осудија? Што ги осудија? Тројцата. Ебе ти. Гледај, аз ке ти кажам за судија, што е шпион кој бе спаќа. У Апсија бе 24 луѓе. У акција шпион. Од 24 луѓе за шпионажа бе обвинети 5 од армијата, од агенција за разузнавање. А целата акција се вика шпион. Друг никој не обвинет за шпионаж. Нито сум јас обвинет, нито не бе. Овие 5 од армијата. Поранашни некои старешни или сегашни старешни што биле, од кој едниот не е во работа, но другиот, второвиниот беше крева рампа на, на влезот во агенција за разузнавање, немал допирна точка со државни тајни. И целиот процес, овие што беа обвинети за шпионаж, добија по 39 или 40, по 3 и пол години, за да бе, 3 години и 3 месеца затворски казни, за да им го покријат притвор. А шпионажите од 15 години, или веде делото нагоре, което и нонсенс. Зошто? Зато што во тој период на одредена политичка елита на Сашо Мјалков и на Груевски им требало тоа да го направат, за да дефокусират и да ги тргнат потенцијалните непријатели кои би можел да ја попречат во, во утрешното владење. Владење. Добро, дали си имаат пазара на било кој со вас за нешто? Дали би ветуваат нешто за едно дадите нешто? Го мислите за функција, за таква работа? Било за функција, било за слобода. Не, имаат ветување за политичка поддршка. Иначе пазарање нема. Добро, спомнате за шпион. Вас колку ве осудија? 10 години? Па, прво ме осудија 10 години, кога не презема СЕО на апелација на ослободија, не врати на повторно судење, добивме ослободителна пресуда. Во повтореното судење добивме ослободителна пресуда. Во третото судење добивме условна пресуда. Чекаме уште апелација. Добро, зошто ве осудија вас? Мислам, кој беше обвинет? За послужување во службата и недозволување држање оружје и распространувачки материјал. Сум имал 40 и нешто куршуми нераздолжени, за кои имам реверс, да ги должам. И сум зборил со, сум се послужил со радиостаница, сум зборил со сопругата на каналот на Саварско. Така ми глупости. Тоа е смешно. Да, ама беше пласирано шпионаж меѓу народ. И тоа не е боли. Добра, зошто има ли нешто приватно, мислам да им бако не сега те разговарате, не мора, ама... Па во Сетија имаше некои разговори дека кој би можел нели, у ВМРО да преземе нешто да направи. И спомнам, сум јас, тројца сме спомнати. Двајцата бевме уапсени, едниот ден денес по ВМРО. Тие што сме спомнати на некои телефонски разговори. Кој би можел нешто да презеде против Мијалков или против Груевски во тој период, за да бидат тргнати од вас. Имаше ли атмосфера кај вас да преземете нешто? Ама јас не се замарам со политика. Јас ако се сакал да бидам политичар, кој ми не дали да бидам пратеник или ништо во полицијата, но политиката би дуго. Никој пат не сме имало политички амбиции. Јас не знам да бидам политичар, значи сега политичар. Треба да га важам тука цел ден нешто и вето. Ајде ќе помине, не дава две години, таа лагам еден ден ќе излезе. Кај нас има неказнивост на лагата. Добра, политичарите се секаде мислите во цел свет, ама кај нас е претерано со вашето. Добра, се вратам малце пак на, на 2001-а, тука нели по подпишувањето на рамковниот договор, има нели после протести, т.е. после Арачино, како ќе му дојде, дека пред собрание. И тука одредени личности кажа дека таа вечер или односно тој период се подготвувало државен удар, односно врз председател. Не е точно така. Не е точно? Или кога има однесена, т.е. со една кола за Струмица, една кола на... Не е точно, значи има процедура во тој период. Беше евакуиран председател во Касарот. Или да, како врховен командант. Ама тоа е по протокол? По протокол процедура. Тоа не е точно. Премиерот беше во влада. Дека во, дека во насобнаната толпа имало биде со пушки. А сите беа со пушки, резервистите протестираја. Имаше, да. Ама некој ги
подбуснуваш. Ако се кемате последен и се правеше влада на национален спас, па ова, па ова. Все е политика. Значи во све што се случи во Кеназа Македонија, замешана служба. Ништо не е. Македонска за? Македонска. Јас можам да кажам дека сега веќе нешто македонската служба автентична. После толку години презема... Цоанаба кога се формираш? Цоанаба, да. Не можам да кажам 100%, но би дал 60% дека е македонска. Добро, они пак ги превзема од Девека најголеми? Девека беше 90% партиско странска служба. Таму имаше кариери и нивните силови ден денес кога се во некоја позиција да бидат испопикани по служби, по политички партии, по министерства, по секој. Добро, да бевме нормална дека на родници. Дали подписниците на рамковниот договор дел од нив ќе беа уште во политика? Па подписниците на рамковниот договор могу има жени само еден. Јас кога што знам. И тие предходните. Да речеме, да не би се случило тоа што се случило со Трајковски и со Джафери, дали би успеали понатаму по политиката? Или би биле одцрнети? Се се напри да бидат одцрнети. Се се напри. Јас, например, ако можам да споредам, сега да бидам непристрасен, да не ме сватат дека сум политички за некој, во времето на владењето од 98-та, 2002-та, мислам дека тогаш најмногу се живееше во тој период. Економски зборови. Во тој период беше забрането на полицијата да се опира, па да те прашуваат кај доаѓаш, кај одиш. Знаеш, полиција што беше да се опира, кај доаѓаш. Тоа беше 2000-та, мислам, на договор за стабилизација, асоцијација, тоа е. Да. Мораше Македонија да биде уназадена во процесот на приближување до Европа. До добивање на, да влегување во НАТО, до добивање на статус за преговарање и тие работи. Тоа успешно се изменаджира, Македонија да е сега кај што е. Добро, само да ве прашам пак нешто во односно за влаци, блокадите. Што се случува тогаш? Мислам и тогаш лавовите со кого се скара? Зашто беше... Дојде наредба да бидат разоружени, да бидат распуштени. По која цел? Па, како партиска војска, дека партиска полиција, демек е нарушена безбедност, дека ќе бидат употребени од страна на ВМРО за државење. Правеа филмови. Тогаш во тој период најтрезвен од сите излезе, имаше најлепо да бидат бомбардирани, да бидат нападнати. И пази нападнати од припадници на лавовите, што е од првиот батальон, од едно чекот. И знам што им е презиме кои се. Тоа е едниот од тие и директно одговорен за загинувањето на припадниците во Непрошта. Од тие што сака да не нападнат. Висока политичка фигура или висока... Не, висока политичка... Полициски старешни. Не висока, али полициски старешни. Значи, директно одговорен за загинувањето во Непрошта е тој што организира, му се упикува на Бојчевски и кажува дека ќе не нападна таму, ќе не разоружува. Не знаејќи дека во тој период базата Стенковец беше добро утврдена. Многу вооружувани и имаше само една чета таму, другите не беа таму. И беше страшна грешка, стратешка да не нападне. Друго им одбија наредба и тигрите и волците за сето тоа, ако ги гледате снимките, ги пуштиа нормалните полицајци, обичните полицајци, да ги растуваат. И им излегува со тешкометрализи, со тешко вооружување и се повлекува. Най-трезвен от тој период излезе Бранко Црвековски, кој рече, дай ке преговараме, немајте да излезува лошо. Викат, од нео враг шел. Доста се силив. Доста се глупирав. Тоа беа фрустрации на фигури кои залута, кои биле нереализирани во полицијата и во политиката во тој период. И
сака да покажат некоја сила. Дори не пиздама дека има го војна, дека тоа било све договарано, јас ние сме се договарали со Ахметаја и денес ќе се пукаме таму. Такви приказки имаш. Имаше приказка во врвот на МВР, повикуваат новинари, одбрани од Медуни, и кажуваат генералот Стојков со ушеден генерал во две црни патнички торби, 120 милиони евро на една швајцарска банка. Значи тоа највисок функционер на МВР, со државен секретар, четворица одбрани високи, мислам, елиминентни новинари, и тоа им се презентира. И сега замислите, во две црни патнички торби донесе 120 милиони евро. Тоа се камиони пари. Значи, кој им била целта да не прикажат, ево, вие си криминалци, лаже, немаше мене. Се е тоа за пляшки и за думени. Не ја признаваат војната прилика. За нас не ја признаваат, али за другата страна ја признаваат, ево, вие си херои и се функционери. Али ние сме бандити, ние сме лаже дека сме водерува, дека сме се борили, дека има... Тоа што веќе се свеше за гинаво, тоа е све фингирано. Добро да ја прашам за вас, предходно рековте дека сте имале и соработка со Борис Трајковски. Овака од денешна перспектива, да речеме, неговите потези повлечени од положба на председател, каква фигура е за вас? Позитивна, негативна, како ја одигра улогата председател? Лошо. Не можам лошо да кажам за него, него улогата председател одигра лошо. Од овие денешни, од денешно гледање, некои работи, некои наредби што не ги подпишува, некои... мислам дека не наштетува. Не зборам за политички, не зборам за воени. Не можам да коментирам политиката каква било и што било. Коментирам од воен аспект. Борис Трајковски, кога стана председател, не се лажам 99-та, ги имам пензионирано делот тогашните генерали на генерал штабот. Конкретно Панде Петровски и уште неколку. За подоцна, во книгата на Панде пиша дека под наредба на, на американци. Е сега подоцна ги враќа на во време на војната. Дали тогаш немавме способни генерали да го организираат нападот и стратегија? Имаме способни, денеска имаме способни, тогаш имаме способни, но немавме политичка поддршка, значи ти не можеш да не можеш да преземеш акција да немаш политичка позадина. Значи политиката која се меша во професионализмот е многу лоша. Еве ден денес и секоја власт која ќе дојде се менја во конкретно поставата прва и во МВР и во АРМ. Во АРМ помалку, али се назначува нов командант на генералштаб, нов началник, нови се пензионираат, се прават нови генерали, се пензионираат стари. Исто и во МВР. До денес ке си бил на највисока позиција, дотре си на најниска. Зашто не си политички подобен? Тоа е политиката која ти се... И затоа ни е ваква ситуацијата каква што ни е. Што е најжално, никој не се буни. Не гледа дека некој нешто се буни, но сите ни е добро, сите тјудиме. Зошто? Зато што сите сме припадници на... или симпатизирани на една или на друга политичка партија. Али ќе дојдат наши, па ќе видат овие или овие. Сега се наши, добри се. Може да гребам телефон да ми заврши работа. Али сето тоа што се прави, се прави да имаш ти високо образовани поединци кои не зависат од полтроство да биде на одредена државна функција или да не добие некој спонзорство, ќе размислуваат автентично, ќе размислуваат прогресивно и ќе има критична маса која ќе го води народ. Али можете да бидат или магистри, доктори, али сепак треба да има интелектуалци кои прогресивно размислуваат. И треба да мислат за државата. Државотворност треба да има. Е, нас се ништи државотворност. И ако сте приметиле, одиме на инарет. Ние сме народ на инарет. Го забраниме сонцето од Вергина. Тоа е сите сонцето од Вергина го носат. Предходно нема сонце. Ке забранат нешто, тоа ќе го прават. Колку повеќе му забрануваш, толку повеќе го иритираш. Али го губиме чувство. Имаме една дупка во генерацијска дупка, таа генерација сега што е од 22 до 20 до 30 години, 27-30 години. Мислам дека тие најмногу се осекатени со патриотизам, со чувство за државотворност, но сегашните новите генерации се
ne radova što ima takvi deca, takvi generacije koji ima čustvo na pripadnost, na nacionalnost. Ne znači nacionalist, da poimat nacionalist je da se sakriš država. Jeste, ugovo da si nacionalist bugarski, srpski, grčki i albanski, ama je lošo da si makedonski nacionalist. Zašto? Zašto je lošo da se sakriš država? Zašto je lošo da si go zaboravaš ili da si go potisnuvaš историскиот континуитет? Значи, ние сме немали историја, да заборавиме историја, е напредуваме кон Европа. Кон кои вредности? Еве, Европа не лаже, колку пати до сега. Сменете Европа, ќе добие тоа. Сменете, ко овци сме, само ова. Нема еден маж да каже, слушай, доста беше, дайте ни ова. И Европа е во право, нема да мислите, не е во право. Сто пати ви имате корупција, разчистете ова, разчистете ова, потрошија грдни пари, но на што ги потрошија? На погрешни ликови личности. Истите тие кои цело време играат дволично. Викат Америчка амбасада, потрошиме толку пари на обвинителство и на судство. Да бе, потрошивте, ама на кои ликови, на кои личности? На истите тие што толку години се во таа фела и што немаат никакви резултати и се контролни на една или на друга политичка партија. И ти не можеш суди да ти работи тебе за 1000 евра, криминалистот му го носат со 100 милиони евра. И ја веќе ти давам 2, 3, 5 милиона, пушти ме. Ќе го пушти. Исти и, полицајци, работат за 500 евра. Овој, колата му е 300 евра. А нормално дека за информација ќе го продава. Дома жена му бара, гардероба бара на одмор да носат, деца му бара млеко, бара тротинет, бара облека, бара патики. Системот функционира, а мора да функционира така, затоа што ако имаме ретке, нема вакви, како што сме сега. Да, ма токму пак тука доаѓаме, одреден момент е корумпираността, другиот момент е пренатрупаноста во администрацијата. Вие кој растеретите да го задоволите капацитетот, нормално пар, платите да бидат поголеми. Ама кој го прави тоа? Го прават политичките партии. Сите политички партии како доаѓаат на вас? Ветуваат, мети млеко. Ветуваат департизација на судство, професионално судство, правда, така, нема правда, нема мир. Ветуваат дека ќе растеретат, дека ќе еден шалтерски систем. Еве, јас одам по шалтери, знам дека нигде нема еден шалтерски систем. Ќе се окусиш додека извадиш друго што. И пак, мора да се јавиш на ово и на оно и на трет, да се заврши работа. За најобична работа. Али тоа е пак сервилността према политички партии, едни или други. Генерале, спомнавме предходно Раштански лозија, ќе се навратам малце пак на тоа. Дека рековте дека обвиненијата за вас паѓаат, а Љубе Бочковски, кога го апсат за Раштански лозија, ако не се лажам, во Хрватск. Да. Така да подоцна под тоа обвинение екстрадиран во ХАК или? Не, не. Во ХАК е екстрадиран на барање на ХАК за Лјуботенски, пат или за Лјуботен, ако не се лажам, за тоа беше. И му се става во мирување Раштански лозија. И таму е во притвор за друго дело, не во врска Раштански лози. Неговото за Раштански се заврши лани, го повлекува обвинение. Јуни некада месец беше. Так. Так, затоа што ние тука добивме слободителни, кај него 20 години се влечеш и ласката година ме повика Хрватската држава, судето од Пула. Бев сведочев, после сведочењето го повлекува обвинението за Лјуе Бошпски. Тоа баш се имало долго влечено, веќе 21 година, да. Так. Морам да ја прашам, пак не спомнавме НАТО служби, пријателски служби, вака било, така било. Пошто има поминено веќе доволно време, 21-2 години. Искрено сакам да направиме некоја, ако вие може да зборувате, некоја демистификација во однос на тоа да речем во формата во кој биле тогаш вмешани, ајде да речам, САД и Велика Британија, но посебно САД, бидејќи околу вмешаноста на САД се крена најголемо прашање. Дека перцепцијата била дека САД работел против нас, но информации, да речеме, кои што сум можел да ги анализирам јас, биле спротивник. Кое е вашето мислење? Не моја мислење, него тоа е жива вистина. Народ може не е, луѓето не се информирани, но ние сме држава благодарение на Соединетите Американски држави, на Америка. Затоа што 1992 година, ако не пратил ни 300 маринци овде, ние ќе бевме поделени, окупирани, распарчени,
благодарение на Соединените Американски држави, ден денес сме држава. Тоа што перцепцијата кај народот некој ја пласира таква дека они не се најголеми непријатели, тоа не е точно. Секој пат не помагале, Американците се прагматични. Према едни или према други. Нема вечни пријатели, не пријатели. Кенеф нема вечни пријатели, кенеф има интерес, али интересот им е да бидеме држава. Обуки на полиција, на армија, на судство, на обвинителство, на образование, на све, ама тоа не вродува со плод, ама тоа е наша грешка, не е нивна. Нивна грешка е што во погрешни луѓе инвестираат. Тоа можам да кажам. Иначе, пак потенцирам, ние сме држава благодарение на Американци. Тие да не прате Маринци, да не поддржа и во Сова за безбедност, и како држава. Добро, но што дијаме држава. Реално, ако биеме кај нас 20-30% од економијата функционира врз некаква форма на инвестиции или донации кои што даѓаат најчесто директно од САД преку онака нека нивни организации или нивни фондации или нивни институции и од Европската Унија. Така да, само таа перцепција за одредени други форми или од одредени други ориентирања малце не држи вода која ќе се погледне, да речеме, фактичката состојба. Не држи вода. Американците ни се стратешки пријатели, треба да бидеме фери према нив и јавното мислење треба да е малце по-реалистично. Затоа што разни социјални мрежи, организации, све тоа дека вакви се лоши, се оноши, се овие другите се добри, не е точно. Реалноста треба да ни биде пред се и вистината. Држава сме само ради Американци. Останавме. И станавме држава. А дали ги сакат некој или не ги сакат, тоа е прецепен на секој лично мислење. Така. Добро, према на Русија конкретно си иде од таа гледна точка на христијанство, на браќа, на... Некој тоа ќе потикнува. Ја спомна Русија во контекст на 2001. Има ли вистина во тоа дека одредени представници на нашиот политички врв при набавка на оружје одат да бараат нели контакти за во Русија во тој период за да се набави оружје од Русија и од таму нема, ајде да речам, вајб за соработка и ни уствари оружјето го добиваме преку Украина. Набавката на оружје доаѓа од Украина, при тоа па при увозот Бугарија се спротивставува, не дозволува и уствари оружјето кај нас доаѓа преку Грци. Преку Соло. Тенковите да се на преку Соло. А авионите? Летачки. Преку Бугарија? Или? Све шо оружјето од 2001 е украинско и дел бугарско. Не знаете. Пушкомитрајзи, автоматски пушки, миновацачи, се од Бугарија. Муниција, дури и донација имаш. Ако се кјавате пред да почне војната, Бугарија ни донираше 150 тенка и 150 каубоци комплетно со муниција. Зашто ни ги донираше, треба некој да размисли. Година дена пред конфликтот. Да, да, да. А точно е бара од Русија, мислам дека Русија не им дозволија увоз на оружје. А све што беше за полицијата можам да зборам, оклопните возила, тешките митралези, овие жабите што ги викат популарно меѓу народот и овие, дојдоа со авиони. Авиони слетува и растовара. Два БТР-а носеше еден авион. Све што дојде БТР-а дојде поприлично, се дојде ни со авион. Да знаете. А за армијата, тенковите дојде преку Солунско пристаниште. Mm-hmm. А од Бугарија, МТ Лубиња добив, купив мавнив, имашен. РПГ-ња, пушкомитрајзи, автоматски пушки, тие се од Бугарија. За 2001 збор. За полицијата, за армијата, немаме информација. Добро, за тоа што се служи 2001, рековте дека самата полиција била неспремна. Дали 2015 вие сметате дека имаме, ајде да кажам, способна полиција, за да може да се справи со одреден конфликт? Многу способна полиција имаме 2015. Зашто се случи тоа во диво насилје да имаме толку жртви? Тоа е на место на работа. Димо, да се видите, класично наместено разузнавачка работа. Зошто?
за некој да покрие нешто или да остане на власт. Истите чинители што го организира 2015-та Диво насилие се организатори на 27-ми април. Ги ставаат во заблуда луѓево, народот, прават тоа што прават и после ги местат, овие да лежат затвор да бидат обвинети за тероризам, овие другите се нито обвините, па ни некои се во бегство. Значи 27-ми е класична мештаљка за овие што лежат сега по 15 години затоа што се осудени за тероризам. Таму тероризам нема нито тероризам. И што е најинтересно, тие што го возможуваат, отвараат врати, све тие се аболицирани, амнестирани, за да добијат да гласаат, да не се отворат вратите, овие не воле да влезат натре. Тие се причинителите на случајот се амнестирани. Овие, затоа што овие им отворили врата што влегнеа внатре, се осудени за тероризам по 15 години затвор. Е абсурд. Абсурд. Добро, како се тоа ни се случи, да речем? Мислам, како дојдовме до таква ситуација да при некој процес на првите 20 години, да речем, исто како се прави држава, исто како нели човек, да поминеме ни с такви некои процеси? Каде што ние сме у перманентна политичка криза, од една криза во друга криза, во трета криза, каде што реално од 91-ва навака, вие викате дека тој период до 97 до 2001-2002 бил некој убав период, ама и тогаш не се случило тоа што се случило. На крајот од денот ние живееме константно во некое, ајде да кажам словно, колективно лудило. А за тоа све заслужува политичко бизнес елитата. Значи, на нив им одговара ваков систем на држава. Неказневост. Можат да прават што сакаат. Кои се најбогатите во Македонија? Тие што го крадат буџетот. Стануваат милионери преку ноќ. Ти имаш буџет 4 милиарди евра. Пол од буџетот се краде на инвестиции. Инвестиции. Се градат некои патишта, демек, се градат вакви, се набавки, глупости. Значи, се плячка. Привилегирани имаш бизнес елити, банки, кои да не е ваков системот, би биле во затвор. А они се елитата на политичкото и на економското живење, на бизнес живењето во Македонија. Тие политички и бизнес елити ги хранат лидерите, не дати ли на другата политичка партија, им дават предковача. И сега, зашто спомнал до 2000-та? До 2000-та имаше политичка кариера на основ на државотворност, на убедување политичко, неидеализам. Сега имаш овие политички елити што се класично кариеризам во политичка партија само за да чека да добие одредена позиција, да добие одредено место, за да може да краде. Дали ќе биде градоначалник, дали ќе биде некој министер, некој директор, државен секретар, и него е минимум битно да биде барем 6 месеци на некоја позиција, да може да дојде до некоја пара, да си земе стан, да се ожени. Ако не е на политичка функција, не може се ожени. 70% е таква ситуација ова кај нас. Да биде некој нешто, ме облекува, бела кошула, ме нешто фраер, ме битен, му се обраќат, му звони телефонот. Ако не е на политичка функција или ако не е на одредено место, нема кој да го бара кафе да пие. Али тие 6 месеци година дена веќе елита, станува елита. Зоа што кажав, сте познава, мислам, off topic, познавам по-возрасен господин и ми вика, види, вика, баци, у принцип, вика, ние мажите, вика, се шо правиме, преме вика за жени, вика, и моќта, вика, и парите се, вика, за жени, вика, на кревата дед. Абе, и ви имаш едно на времето, Вомеро Вазеше за машка партија, така? Ги вика не бањати, не бричени, вакви такви. Сум бил симпатизер на таа партија, тоа не е тајна. Дедо ми, прадедо ми биле основачи. Дојде ден да не вика, да ја вика, Вомеро, таа педерска партија, така, халкидики партија. И са замисли, еве, воспротивно ќе кажем и за СДСМ. СДСМ во времето беа нели тоа професори, доктори, се. Па дојде да бидат некои, како да ги дефинирам, не знам.
СДСМ сака да биде ВМРО, а ВМРО сака да биде СДСМ. Се сменија работија. Светло плава почна Груевски, поглед, зема Црвена. Интересна, интересна е случувајла. Пак ви кажам, нема политичка елита. Кај нас сите нешто што имат малце повеќе знаење, повеќе самосвест, образование, се тргна од политика се, затоа што не може да дојдат до овие што се испопикаме по канцелари, што викат, леле шефе, колку си убав, убава им каже. И они со тоа испопикување, утре за утре ќе добие, кажемо, политичка позиција некој, ќе биде пратеник, ќе биде директор, ќе биде министер, нешто во. И он ќе си оствари тие негови финансиски амбиции, ќе се ожени, ќе си купи кола, Станче, Скопје ќе дојде. Или од Скопје, кој ќе отиде Грција, ќе си купи нешто во Бугарија и ќе глуми елит. Нито е образован, има завршен факултет, ама како? Нито е елита, нема никакво познавање, освен пикување тоа да се лигаме на политичкиот лидер. Нито не има по политичка тежина, затоа што не го гласаат, не го ја гласаат партијата. Дима, например, отворени листи, ќе те видам колку вредиш на листа. Дали некој сака да те гласи или не. И имаш тие политички пајтон партија, ако избркан од една, од друга, од трета партија или не му дали место, па регистрира некој движење, политичка партија, све и контразбори за да привлече медиумско внимание. Но на тоа бара спозорства, бара услуги. Добро, кај нас тоа тренд стана. Мислам, не е само и кај нас, онака во... На Балкан. На Балкан. Ова е на Балкан. Ако збориме за Србија, Србија до, може да кажеме дека словодно една третина од опозицијата е вештачка опозиција. Не можеш си, еве, ајде, небитно која партија. Па ке нас една третина од опозицијата ти е вештачка опозиција. Не може, ти си опозиција, као ги плюкаш овие вака така, ама од друга страна знаеме колко е корумпиран систем, оди ти у тој корумпиран систем, кај што ја плюкаш власта, взимаш тендери. То малце не штива. Па и сега. Бизнисот нема политичка боја, да. Интерес има. Интерес има. Утре ќе си викава, ако дојдете на власт, па нема да ме чепката мене, и тоа е тоа. Али ќе ги бркаме овие, такви како мене, како некои други, што не им се, што не зборат така, што сакат они да чујат. Добро е, при това, мислам, нели, да се навратим, ме спомнил сте за притворите. Мислам, колку пати ви имаат притвари? Три пати ме притвари, и последно бев 4,5 месеци затвор, за 2001 со злоупотреба службена положба и властување. Да ти кажам искрено, гордост ми е тоа што ме притвара, значи им вредам, значи стварно се сувим трнул око на некој и на едните и на другите, пази. ВМРО ме притварило и се прво СДСМ, па ВМРО. Не ВМРО, него Груевски со Сашо Мјалков, таа се опрогласена политичка елица. Имавте ли нешто лично со нив, мислам? Не, никој пат сум не имал ништо. Со никој се не имам ништо лично. Со никој. Али глава не сум ведал, не. Тоа што барале од мене не сум барал. Не сум го правил. Нито пак сум се пробал за некоја функција или било што. Добро, не е касно, не. Да се пробал? Моето мислење тоа што е. Ја слободно одам секаде. Пијам кафе секаде. Немам проблем некој да каже, аве ти вака ми рече. И ве разочарува ли тоа што во 2001 да речеме сте биле оваа ситуација да жртвувате живот за да после 20 години сте сега каде што се да речеме, ајде да кажем, не доволно признаете или не доволно... Ке бидеме признаени после 50 години, од кој ќе изумре оваа политичка елита која нема да постои. Значи, историјата сега се пишува како е, например, ЕБР прават 20 години од постојање, барат од мене документација, формирани се како единица за брзи интервенции, па после брзи интервенции ВАУВИ. Јас им давам документација, јас не сум поканет на прославата, кажуваат дека се од единица за брзи интервенции, ама еве јас не постојам како командант на таа единица, воопшто не сум поканет на... Не сум политички подобен за некој. И се, јас покрај мене жив, они ја фацификуваат историјата дека потегнуваат од... Таа единица и дека јас сум бил командар на таа единица. Хе, замисли што е, се друго се манипулира и се фалсификува. Добро, значи и едните и другите ве сметаат за опасен. Да, затоа што не е ведам глава. Го кажувам тоа што го мислам.
Или си добар, или не си добар. А Черчил секој пат држал двајца најголеми критичари покрај себе. Зошто? За да го држат свесен. Да му кажат дека ова не чини. Секој нормален политичар кој ќе сака да биде лидер, мора да има некој покрај него да му каже: "Ало, кочи малце, ова не биде, не било вака. Утре ќе одговараш, ова не ува за држава, ова не ува за партија, за луѓе, за пензионери, за деца, за било што. Кај нас елитите се најлигавите до нив. Најлигава. Колку повеќе му се лигави, толку поголема позиција добива." Да, ма тука има една друга, мислам, една друга фраза што вика, знае, ако сакаш да видиш каков е лидерот, види ги луѓето околу него. Ма, тоа го зборам сега јас. Не, тоа го зборам сега јас. Никој не му одговара, одмаси му, ако му кажеш дека нешто не е така, одмаси му непријател, одма те мрази. Добро, ма моќта корумпира, апсолутната моќ апсолутно корумпира, така да после одредено време да речеме кога ќе се најде некој во таква ситуација, не збориме дека само за кај нас, него историски гледано, ни една личност, едино да речеме можда Маркус Аурелиус, што бил стоик и можел да држи некоја таква самоконтрола, да е што подосна пишувал, нема некоја политичка фигура или воена фигура низ историјата што било имуна на моќ, да дека со текот на времето се исклучуваш од реалност. Тоа е точно, тоа е точно, делумно точно. Затоа е политиканство и политик. Значи, елита се ствара. Не можеш ти преку ноќ да станеш елита, политичар да станеш преку ноќ. Или го имаш нешто, или го немаш. А припаѓањето на таа политичка елита, значи, не може еден човек да е најпаметен, најубав, најсилен. Не. Мора да има около него луѓе. Тоа е таа елита. А самосвесноста, образованието, припадноста, чувството на припадност, те определува дали си добар или лош. Значи, ти можеш сега да ќе дојдеш на власт и ќе си 2-3-4 години, ќе направиш 10, 20, 50, 100 милиони евра, ќе украдеш, ама ќе упропастиш 10 генерации назад. Затоа за тие 4 години се раѓаат генерации, генерации, генерации и ти им го взимаш, го ништо, немаш чувство на тежавотвоност, немаш чувство на лидер, немаш чувство на припадност, немаш чувство на... Значи, не можеш ти, ако не си платил една сметка за струја, ако не си купил еден млеко, леп, да имаш фамилија, да станеш министер и да одговараш за животите и за судбините на луѓе. А кај нас е тоа реалност. Никакво предходно нема искуство во ништо и одново министер од утре. И ја одлучува за... И обично, ако сте приметили, ги стават на неколку битни министерства деца што треба да подпишуваат утре за да може да лежат затвор. Тендери, набавки и ред други работи. Не се буни никој во државата. Мене тоа ме загрижува. Се бунат само на Facebook или на социјалните мрежи, коментари. Никој не се буни, никој не кажува мислење, ало луѓе, не бива ова. Дај прекинете, дај не упропастивте. Не можеме да отидеме на лекар, не знаеш како ќе се погледа, дали татко му бил лекар или чичко му или дедо му или политичката партија го ставила лекар, не знам дали ќе те умре или ќе ти остане жив. Ќе нас има некои такви, дајде да речам, области кај што се третираат како семејни бизнеси, кај што имаш семејно дрво што поминало низа. Абе, во ретена да вреди нешто, да знае. Точно. А не јас да ме ја напишам оценката, отие на некој внук или отие припадник на политичка партија, или ќе станеш доктор, оте си член некој, или на семејство, или на политичка партија. Да знаеш не е проблем, нели? Има знаење да си капацитет, не е проблем, ама еве. Точно, повеќе пати го зборам тоа дека не треба политичките партии да бидат некој агенција за вработување. Но сите одат во политичките партии првенствено треба да биде ради тоа што веруваш у нешто, но секундарно и обратно може да речеме првенствено интересот. Се ти имаш интерес да речеме да дојдеш до одредена позиција. Океј. Али таа позиција да соодветствува со тоа што ти можеш да пружиш подоцна од таа позиција. Ако си, не знам, ако си добар доктор, биди добар доктор. Не да бидеш, не знам, министер за правда, тој имаш ти со правда. Кај нас е тоа феномен, кај нас еден министер е на 4-5 министерства. Се го било. Експерт за... Тоа е најмакедонската работа. Што значи? Не е само кај нас. Не е само кај нас. Океј. На Балканот е така. Не е само кај нас, али ние сме... Не, тоа мислам дека бивам бол кај нас, кога ќе праша, нема, што знаеш да работиш, се знам да работиш. Се знае, кај нас се за се знае. И се сме експерт. Да. Порт, политик. И тоа страда, затоа што се знае. Тоа страда не. А не се буниме ништо. Оти нашите се на вас. Без разлика, нели кои наши? Нашите.
кој ќе другите речи на тамо ние чинил. Али кој ќе се разболи утре моето дете, оти нашите се на вас нема кој да ми го лечи. Ќе морам да одам на уставанство или на друга у друга држава, нели, или кај некој што вреди за да ми го излечи детето. А тоа што е наш не ми вреди на мене. Добро ги образованието, го уништивме образованието, ги уништивме децата. Ние сме срамота за немате елементарно образование, полуписмени ни се децата. Полуписмени ни се. Држава што не е образована нема просперитет, нема иднина, нема како да општи и после тоа. Ако сега да уништиш една држава, уништиш образованието. Така е. Овие работи знаеме, мислам, опипливо е, видливо е дека не се уништени. Е, за вас, пошто тоа е ваша струка, дали службите, полицијата и војската се на висина на задачата да се носат? Дали може да кажеме дека барем тоа е нешто позитивно или имаме слаби и војска и полиција и служба? За армијата не можам да коментирам. За полицијата. Полицијата работи на систем на кодошени. Значи, полицајец не може да открие нешто ако некој нешто не му каже, така? А најинтересното кај нас во Македонија, ништо не може да направиш ако не знае полицијата. Значи, ти не може да се бавиш со криминал ако не знае полицијата или ако не те одобри во полицијата нешто да правиш. Или службата. Не разбирате? Ние сме толку малку држави, толку многу сакаме да кодошиме и да кажуваме све. Кој што прави? Значи, ништо во државата не е случајно. А полицијата се држи на одредено ниво за да не смета. За да не смета. Ке ти ставам јас сега, ти си ми близо, ке ти ставам началник там, да, и ке слушаш што ќе ти кажам, за да течат одредени текови. За жал, тоа е така. Добра службата во однос, не мора за дома, за контраразузнавање, во однос на работење, да речеме, други држави. Кај нас, сите сме служба. Ние сме национален спорт, ние оговарање. Значи, не може да дојде некоја страна нешто да покушува да прави. Гледа, ако ние некој нешто не видиме или не кажем. Значи, многу сме малечки, многу сме мали. Тоа што... Ај, што би барале бе контролот кај нас? Освен соседите, што друг, некој има интерес? Тоа муабетот ми беше... Кој индустрија имаме нешто, нека има некоја војна тајна нешто, што имаме? Не, ама и што. Нас ни треба многу малце за да бидаме нормална држава, многу малце. Треба да си има еден ред, треба да има еден сигурен судски систем, обвинителски, не фамилиарен, него таков како што треба. Полиција треба само се стави во колосек, да се стават луѓе кои стварно вреда кариера, систем кариера. Резултатите да го прават началник, а не политичката припадност или националната припадност, оти ти ке имаш сега по... На тој треба да му се даде на таа политичка партија, на таа, на таа, и ја предлагаат кој каде што. Нема потреба знаење да има, битно да е припадник на одредена политичка партија или на одредена националност. Много малце ни треба, много малце. Я толку много. за да бидеме нешто. Да. Нормално. Генерале, што стана со законот за бранители? Зошто не можеше да се донесе законот за бранители? Прашете ги политичките партии, таму е закочен. Се прави е закочен и се тоа. Те, јас, например, немам потврда, не можам да извода дека сум бил бранител. Нема кој да ми даде. Многу такви како мене има што не може да си го остварат своите права. За лечење, најмногу има потреба во здравството. Иако во здравството имаме некои поволности, не ни ги признава, дека тоа немаш, не важи. Дори за крводарителите ги укинаа. Да, сега брзо. Сега брзо. Не чувствам. Да. Не па за нос. Никакви права не. Бранителите никакви, се странат од нив. Посебно од нас, од лавовите. Тоа е исто кога си прележал COVID-19 и уште дека си заразен. Тоа... Сите се срамат. Тоа е жалнот. Веќе отиде некаде, не кажува. У полиција била, ама не дека бил веденица. А што е најинтересно во моментов, берем едно 60% поранешни припадници на единиците за брзни интервенции ЛАО и се или началници, или командири, или на високи позиции во МВР. Ама тој делот историјата и...
Тој не кажува дека биле припадници, али во моментов се. Во моментов се. Добро, сепак не бе добро се сгрижели. Покажали со работа дека вредат. Не оти биле на лавовите или ново, него стварно вредели. И за тоа бе назначувани и се назначувани на нивниот професионализм. А тоа им е во минус што биле припавници кријат да кажа дека... Да снимале повеќе, да не биде. Јас на одреден им ги вадев слики, им покажав, оти лажиле дека биле кај нас. Морав со фотографија да покажувам дека биле кај нас. За жал се срамат, наместо се гордеев. Има ли нешто за грешта, сега тоа кажете? Да им порачам на политичките елити малце по-сериозни да бидат. Ке дојде ден ќе одговарат сите за тоа што го прават. Нека мислат малце на народот, нека мислат на нас. А, не е времето што беше, сега е ново време. Сега народот е многу повеќе информиран. Преко социјални медиуми, преко социјални мрежи и не може така ли се манипулира. Тоа што го ветуваат, да бидат сериозни и да го остварат. И ние сме единствени, се држиме меѓу себе, како поранешни припадници и се. Ако ништо друго, барем членството, припадноста на тие поранешни полицајци или поранешни припадници на Единството за брзи интервенции лави, да не им биде на товар. Барем да им биде позитива, дека еве ја бранеле државата. Не сме ништо помалце од тие што ја напаѓа државата. Барем да сме нисто рамниште. Зато што они се многу над нас. Благодарам. И вие како млади треба да допринесете за тоа. Благодарам што ви кажете што ви гостин. Ми благодарим и на вас. Се гледаме нека наредна прилика. Апсолутно. И во по-добри времени. Да се надевам. Да се надевам. Поздрав до македонскиот народ и за сите гледачи ваши. Фала ви. Фала ви. До гледање до вас.